Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Дарко Димовски, Сојуз на синдикати на Македонија. Добар ден, повелете. Добар ден. Како сте, добар ли сте? Добар е, ние работиме од терен, како што кажа Сојуз на синдикати на Македонија, по прогласување на воредната состојба на целата територија на државата, а во врска со пријавите на голем број несовести работодавачи, кои најавуваат и ја користат состојбата и планираат откажување на договорите за вработување на работниците, да кажеме, по цели компании, ние скочиме на терен и еве до ден денеска уште работиме на терен. И што покажуваат првичните информации? Има многу несовестни работодавачи? Моментално сега се е во најава, се плашиме од понеделник кога се случат такви работи, затоа ние како Сојуз на синдикати на Македонија се обратиме лично до владата, до работодавачите, до организацијата на работодавачи на Македонија, стопанските комори, да се прогласи еден мораториум за сите откажување на договорите за вработување поради економски, организационни, технолошки и други структурни или слични причини. Таа мерка е премината од Италија, за пак ја кажам да не дојде до несовесно напуштање на работниците, и некои работодавачи, кажам, некои работодавачи кои го користат овој тежок период за лични интереси, затоа сметаме како Сојуз на синдикатите дека ова мора да се спречи. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Вие побаравте... Исто една од мерките за која се грижиме за нашите вработени е, викаме, исплата на платите без никакво намалување со одлагање на плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување. Со тоа што во рок од кога ќе помине кризата послем 6 месеци, исто тоа да се подмери. Ало? Да, вака, да ме прашам. Да. Вие доаѓате од угостителството? Да, јас сум исто фактички... на Грекови синдикат, така е. Тука, конкретно да ми кажете, затоа што во овој старт, тоа се најпогоден или еден од најпогодените сектори. Се е затворено. Освен доставата онлайн, која што... поради навиките или поради можностите или неможностите, функционира многу минимално. Така е. Најпогодни се угостителството и туризмот, како што знаете и како што сите знаеме, и ние како синдикат интервенирахме таму и мерките на владата бреа во таа насока. Мора да најдеме решение да се субвенционираат тие фирми. Ние пак ја кажам, не се грижиме само за работниците, туку се грижиме за работодавачите да останат ликвидни како би можеле на нашите работници во овој тежок период да ги исплатат платите. Еве, пак ја кажам, се нафаќаме за придонеците да бидат одложено плаќање, да се платат подоста, но мора да екзистираме не работниците, тоа е да примаме барем нето платата. Мора платата да влезе во џепот на работникот, да дека без екзистенција и плата во ова водена состојба и здравствена криза ниту еден работник не може да обстои. Сака господјот од Сојузот на стопански комори да ве праша нешто. Здраво, да ви коментира. Здраво, Дарко. Здраво. Ние сме со тебе во комуникација постојано. И веќе те информиран во рамките на Сојузот на стопански комори вчера на одржан составнок на управен одбор преку Skype нормално. Донесовме заклучок за воздржување на нашите членки, апелиравме до нив од отпуштање на вработените. Едно само ќе потенцирам и нема да се слушам за разговорот кој што сите го правиме еве денеска. Погодените сектори беа прошлата недела. Сега веќе имаме криза во економијата во сите дејности. Тоа се првично погодени сектори, кои што директно беа составање на клуч со мерките на владата. Меѓутоа, сега во рамките на компаниите, тоа е верижен систем, има загуби од сите страни. Меѓутоа, она што ќе го истакнеме како Сојуз на стопански комори. Прво, пред се е надминување на ова ситуација со вирусот и битноста на здравствената состојба на сите работници во држава. Дали се вработени во приватен или во државен сектор, не треба да го правиме разлика. Дарко, само со ова да завршиме наредните саботи, ќе зборуваме повеќе, веројатно и ќе се договориме овде во студио да бидете гостин. Кратко коментар
на синдикатите, на оние се позачестени барања да се скратат платите во администрацијата, од која што поголем дел не оди на работа, за 20-30%, 40%, и со тоа да се компензира на приватниот бизнес. Стоја, јас ке дам еден молиќе коментар, се согласам со колишката, јас сме благодарам на Сојуса на стопански комори, ние сме во и дневни и ноќна комуникација, што се вика. Да, така е, но да бидат сите работодавачи, како што размислува председателката, подпредседателката и тимот што работи колу нив. Но јас пак ќе кажам, оние работници кои бројат од микро, да речеме фирмите и компаниите, каде што имаат по 5-6 вработени и да не може да исплатат плата во првиот месец, мене никој не може да му вези. Они имаат капитал, капитал кој го направиле работниците. Не разбирате што сам да кажам. И во првиот удар они можат да интервенираат од нивниот капитал кој е ставен на страна. Дека ние тој капитал со нашата работа го имаме направено и не може да ми каже во првиот месец дека никој не може да исплати цела плата. Значи цела плата мора да се исплати, а владата кажа да, ќе има мерки. И на вистина ќе има мерки. Ние секој не сме во дослуг со наши предлози и Сојузот на стопански комори дава предлози, ние даваме предлози, викаме, еве третиот предлог вика одложување на плаќање на рати на кредитите и репрограмирање за 6 месеци на сите работници, но и за компаниите од приватниот сектор. Значи ние мислиме за нив, да не правиме финансиски импликации, све да се насочи на задржување на работникот на работа, да се исплаќа платата. Значи тоа не е интенцијата, ние никога не сакаме да затвориме тамам работа, да ги затвориме фирмите, компаниите, не иде во обзир. Но да најдеме едно заедничко решение во овој период, да надминеме оваа здравствена криза и водерна состојба, а плата и екзистенција да има за работникот. Тоа е нашиот апел. И ние вчера не се закануваме каде што викаме да укажуваме согласно членот 115 од Законот за работни односи, каде што вика паричните побарувања од работен однос не застануваат во рокот 3 години. Ние не се закануваме на совестите работодавачи, на оние што не сакаат да споделат во овој период. Ние викаме сите солидарност, ајде да бидеме солидарни, да споделиме нашиот капитал на работодавачите со работниците, додека владата преземе мерки што вика дека ќе го стимулира стопанството и компаниите. Добро, околу намалувањето ова на платите на администрацијата? За платите на администрацијата? Да. Се мора да биде согласно законот за работни односи и колективни договори како од јавниот, така и од приватниот сектор. Нека предложи владата мерки, ние како синдикат ќе разгледаме. Доколку се издржливи и прифатливи за нас, ние немаме реперкусија дали тоа треба да биде така или не биде така. Нека поведат на маса, нека седнат со нас, нека не убедат дека треба да се намаса. Благодарам, Дарко Димовски, Сојузот на синдикатите на Македонија. Имаме и слушател. Добар ден, повелете. Добар ден. Вака, да ве поздравам сите во екипата на канал 77. Најпрво да посакам ова ситуација со коронавирус што побрзо да се надмине и да остане зад нас. Но јас мислам дека во Република Македонија, во нашава држава, сега ќе имаме две кризи. Една справување со коронавирусот, а втора со губењето на работните места. Што значи тоа? Тоа значи дека можно е голем револт да се створи кај граѓаните, па место да останат дома, како што препорачуваат здравствените работници, кога ќе му биде празен стомакот на човекот, масовно да излезат на протести пред собрани или пред влада, па да направат уште поголеми проблеми, уште повеќе да се споразболе народот, зашто никој не знае во тој период дали вирусот ќе се зголеми, нагло ќе се заболуваат луѓе, а да седиш дома, а да немаш пари, да не можеш да преживееш, како што се црни прогнози во индустријата, во текстилот, во туризмот. Добро, имате ли прашање? Видете, да се разбереме. Бидете пократки, затоа што имаме многу слушатели. Интересот е голем, разбирливо, ситуацијата е таква каква што е. Ситуацијата е таква, но не може болниот, како ќе ги плати болничките трошоци ако остане без работа, а ако заболи од коронавирус, како ќе се справиме ние народот со оваа ситуација, од каде пари, од каде примање, како ќе тие кога ќе те примат во инфективна болница, например, и ако ти констатираат дека имаш симптоми на коронавирус, то остават во болница.
и ако се излекуваш, после ти бараат да платиш. А ако останеш, фирмата, работодавецот ти даде отказ. Да, ме разбирам. Каже, добро, имаме... благодарам. Уште еден слушател. Добар ден, повелете. Во меѓувреме, ти има информација, Димитров има пресконференција. Повелете. Абе, сега не дајде добар ден, да речеме, макар. Сега вака, да, пошто викаш, кратко ти трои тоа емисија, па кратко ќе трои, ти напикал гости таму. Не е проблем. А, што треба, само вас да ме пуштам и сега, ајде, повели, прашај. Ја, слушавам, ја никој под не би ти се јавил, тебе се јавувам, да, затоа што емисија не е водиш на ниво на, на народов, а не на граѓани. На... Ајде сега, заради короната, се смириме. Повели, не е работата за... За фрканции се. Кој е за фрканција? Па, ме интересува еден збор солидарност горе. Кој кратко ќе ви... Да не барате солидарност, затоа што ова држава солидарност немаше ни од тој конфликт од кој го викаат и ратот го викаат. 2001 синој на раководители директор. Ова е го читал Нова Македонија. Директори и политичари живе на грските пажи. Па и се нека водат, нека, нека. А, от тие што го изкрка од сите страни, се од тие од народот ќе го збориме. Значи... Добро, благодарам, благодарам. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.